Градежна механизација на конзорциумот Бехтел и Енка од утрово почна со расчистување и санација на површина од околу 40.000 квадратни метри на комуналната депонија кај селото Бели. Таа предизвикува еколошка катастрофа поради горењето на отпадот и испуштањето чад и штетни материи во воздухот. На јавниот повик за помош во справувањето со тешката состојба, што општина Кочани го упати до институциите и општествено одговорни компании во државата, позитивен одговор е добиен од американско-турската компанија. При тоа, градежните машини работат на чистење на депонијата и порамнување на површината, а потоа ќе биде нанесен слој од земја и на овој дел веќе нема да се исфрла отпад, истакна комуналниот инспектор во општината. За да се спречи горењето на органските и другите материи, депонирањето ќе се прави само на круната, а околу целата депонија ќе се исчисти теренот од вегетација и отпад, заради подобар пристап и поголема прегледност, а истовремено ќе се спречи опасноста од проширување на огнот при евентуални пожари. Од комуналното претпријатие Водовод, кое стопанисува со депонијата, упатија благодарност до американско-турскиот конзорциум, кој целата акција за расчистување и уредување ја изведува без надоместок. Вработени во претпријатието се распоредени на дежурства на влезот на депонијата заради контролирање на состојбата и спречување неовластени лица да влегуваат и да го палат отпадот. Веќе е расчистен пристапот и влезот на депонијата, а пробиен е и нов пат околу ѓубриштето. Со тоа ќе се овозможи полесно влегување на возилата кои го транспортираат отпадот.